Що брати на Трієсте? На Трієсте. Міште. Це з тим було? Хайде що. Бік не надуваєш нічим? Але не більше. І пак кові, але? Ай, я просто більше. Чуєш мені? І так. Я там велике сака нещо. Праші, гай. Че я дзвоню? Ай, смітка бе, знаєш, кога. Ниша, сакаш ме 30 стенда? Со Марија. Ти се личи, гай. И пайде шо? Видял ме бе? Со црвенка. А, видя црвенка бе към Волка. А, и... Волка ти не кака си бе. Како би било да се спојат едни од најатрактивните имиња на стендап сцената во Македонија и Србија? На 30 март во клубот 69 со комплетно нов материјал пристигнуваат домашната интернет звезда Маријан Георгиевски и феноменалниот гостин Неша Бриджис во финалето на проектот Комедијата не запира повеќе на Балкан стендап и Винарија Сковин. Картите по цена од само 200 денари можете да ги најдете на продажните места на Купи карти за се. Пробај да одолееш на вака добра понуда за вака добро смење.